Панахида во чест на паднатите борци од Егејска Македонија денеска се одржа во црквата Свети цар Константин и Елена во населбата Балканска во Штип. На настанот присуствуваа претставниците од владата, општината, од Здружението на Македонците од Егејскиот дел на Македонија, сограѓани и жители на населбата. Со пригоден говор и положување свежо цвеќе, денеска тие им одадоа почит на Македонците кои својот живот го дале за слобода и за држава. Ако борбата на нашите предци била слободна, независна Република Македонија, борбата на денешните Македонци е да ја развиеме, да ја унапредиме оваа земја која што им ја должиме на нашите предци, да биде развиена, економски независна, самостојна земја во која што сите ние ќе се чувствуваме Македонци и ќе напредуваме. Во име на тоа, посакувам развој, напредок, но и меѓусебна почит. Нека им е вечна славата на паднатите Македонци кои со живот ја дале и се избориле за слободата на денешна Македонија. Еден од најстарите од Здружението Мирка Гинова, Стојан Димков, лично се обрати пред присутните со свој емотивен говор. Ја истакна важноста на овој значаен ден, кој според него треба вечно да се почитува. Говор одржа и останатите членови од ова здружение. Тоа е денеска еден голем ден кој почитуваме за паднатите борци и жртви од Егејска Македонија. Од Егејска Македонија тоа се од три-четири таму околие места кои се прогонети. Во Штипскиот регион, тука зборам цел Штип и селата, 110 се борци прогонети од Егејска Македонија. Тоа значи дека ние овој ден го славиме за нивното упокоење. И сме тука доста, поканивме луѓе од секаде да се овој ден одбележи. Тоа значи дека борците во Егејска Македонија кои се бориле 4 години рамноправно, кои Грција сака да ги уништи Македонците. И уште до ден денеска Грција не признава македонски народ. Ама затоа веќе во нашиот крај, ние кај сме Меглен, веќе тоа е голема просторија, има доста таму и музика, се збори македонски, се пее македонски. И затоа ние денеска на овој ден сме собрани тука да дадеме едно одбележување, еден почит кој се овие борци и жртви го дали животот за слободна Македонија. Би сакал да го честитам меѓународниот празник на мајчиниот јазик. Тоа е македонскиот наш јазик кој не обединува и не прави различни од останатите. А што се однесува до програмските активности, оваа година ќе ја збогатиме со промоција на веќе издадениот абецедар од минатата година, значи јубилеј од 100 години на постоење на македонскиот непокор на македонскиот јазик, односно на пишаниот докажан материјал кој не прави признати во рамките на Грција. Инаку, панахидата континуирано секоја година ја организира Здружението на Македонците од Егејскиот дел на Македонија Мирка Гинова, а претходно денеска се одржа и литургија.